slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj, slušaj. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj. Tojev na brego ti razgovara s obranovi. Ako tvoj tatko s ovjerno srce si go ljubel, odmasti se za ubistvo do Bogu ti. Slušaj. Камбаните го прогласуваа државниот погреб, убиец и вдовица Парна. Со свечен чекор за ковчегот на високиот мртовец со вестниците, велекајки во лошо платената жалост. Слушај, слушај. Ја запрев мртовечката кола. Го наострив мечот за да го отворам ковчегот. Мечот се крши, успева високапиот преостатот. Им го раздавам мртвиот самшо. Месото си вара месо, на нас обраните прилики на педат. Слушай, слагата се претвора во прослава, прославата власка. Слушай, во празниот ковчег, убиецот ја налегло во вдовицата. Одмасти се за убиство до подлоги. Треба ли помош од гора, стрико? Слушай, ако твојот татко со верно срце... Расшири ги нозете, мамо. Слушай, се склопчиш на подот. Срце, и го наслушна во светот како кружи, очекува со гниење. Слушај, ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмасти се за убиството. Секој ден исто, исто, исто. Одам на работа. Наместо да разговарам со режисерот за представата, ја зборувам за струја, смети, вода, телефон, платени, неплатени, преплатени, доплатени. Секој ден исто, исто, исто. Одам дома. Треба да купам лек. Треба да направам јадење. Син ми бара пари за на училиште. Заглавени, заглавени, заглавена. Слушај. Секој ден исто, исто, исто. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмасти се за убиството Бог. Пред известно време за прв пат ќе погледнав на трешноста на својот нос. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмасти се за убиството. Никогаш не сум видела дека тој од нас решаја толку обрат. Слушај. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, почнав да размислувам за тоа како другите го гледаат мојот нос. Слушај. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, дали за нив изгледа толку грдо? Се за убиството Бог. Дали забележале дека има од повеќе влакнен? Слушај. Каква е внатрешноста на тугите носе? Одмасти се за убиството Бог. Додогаш никогаш не сум размислувала за внатрешноста на тугите носе. Срце си го љубел, одмасти. Повеќе сум се интересирала за универзумот или зошто луѓето веруваат во Бог. Ако твојот татко со верно срце, но не и за нивниот нос. Одмасти се за убиството Бог. Слушај. Се прашувам зошто не посветуваме време на обични работи. Одмасти се за убиството. Зошто не ги гледаме тугите носеви? Слушај. Очи, солзи, насмевки. Дали се плашиме од одговорот што стои позади некоја лица? Слушај. Зошто сакаме да го запознаеме универзумот? Одмасти се за убиството. А не сме го запознале дури ни собствениот нос. Слушај. Ако твојот татко со верно срце. Борба. Одмасти се за убиството по Боги. Молчам, но во себе чувствувам постојано дека се води некаква борба. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмасти се за убиството по Боги. Сака да се распрнат меѓу себе. Слушај. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, лажни пријатели, лицемери. Слушај. Лажни надеж. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, се бора. Одмасти се за убиството по Боги. Победа. Пораз. Слушај. Борба. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, на 9 години се запознав со крајот. Слушај. Слушај. Крај на животот на татко. Од тогаш не ми дава мир. Слушај. На 28 години знам за многу крај. Крај на денот, крај на мигот,
krajna детството, крајна една љубов, крајна представата, крајна уште една љубов, крајна уште една љубов, крајна живот. Твоето татко со верно срце си го љубел. Крајови кои не секога значеа нов почеток. Крај, кој никако не успеав да го поверам. Сакам да имам временска машина. Сакам да се вратам пред 19 години, пред 10 години, пред 6 години, минатиот месец, вчера. Сакам да спијам без страх. Јас не се плашам за својот крај. Се плашам за крајот на луѓето и нешто тако многу да сакам. Спијам, не можам да се разбудам. Не можам, не сакам. Не сакам да имам мислење, не сакам да имам мислење, не сакам да имам мислење. Тие не сакаат да го чуе твоето мислење, тие сакаат да мислиш како нив. Не овде, онде. Не, црно-бело е. Ти ваму, не, ваму, тоа е таму. Не. Слушај. Заспивам. Не баш сакам да се разбудам. Сакам. Сакам да ми е убаво, Белгубие. Сакам да ми е убаво. Чехов вели, дека кога децата се раѓаат, се раѓаат со искра Божја во очи. И дека со текот на времето искрата Божја гасна во нивните очи, тие се претвораат во истите мртовци, како што се нивните татковци и мајки. Мислам дека секоја заебана случка во животот остава некаква трага, печаток во нашите очи. Јас тоа прв пат го забележав во 2006, кога татко ми почина. И по извесно време се гледам во огледалото, не сум јас, очите ми се други. И решив да направам анализа, зедов мој слики од 3 години, 5 години, нагоре се до сега. И видов како со текот на времето парчиња од тие искри гаснеле во моите очи. Се прашувам дали има начин да се запре сето тоа. Тоа е прашањето што си го поставувам во последните неколку години. Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмасти се за убиството подло ти. Слушај! Слушај! Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмазди се за убиството подло ти. Слушај! Слушај! Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмазди се за убиството подло ти. Слушај! Слушај! Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмазди се за убиството подло ти. Слушај! Слушај! Ако твојот татко со верно срце си го љубел, одмазди се за убиството подло ти. Знам дека имаш дупка од Божја. И сакал мајка ми да имаш една помалку, додека ти беше месец. Така ќе бе поштеден од себе. Би требало да се зашијат сите жени. Свет без мајки. Би можеле на мир да си спо за колена, со добри изгледи. Така животот ни стане прело. Или крво до претерство за нашите криси. Што сакаш ми? Не ти е ли доволен државен Бог, старо тртал? Немаш ли крв на чевните? Кај не ми е за твојот леш? Треба ли... Зашто така е наложено да го заријам парчето метал во најблиското месо или во тоа до него, да се држам цврсто за него додека светот се врти. Боже, скрши ми го вратот при падот од барско столче. Здрав дух за спорт,
se opremi. Sporto treba da se ima do srceto i da se vide poneseno ljubavta kod svojata zemlja. Jas! Dvije dve godine sam direktor na agencijata za kontroliranje na divogradbite do Republika Makedonija. Jas živajam po centarot za gradot. Jas važam za najposakovanijot ergen do Republika Makedonija i po široko. Jas sakam da izlegumam u modlinski kafići, да играм кошарка и се разбира веклом дека после нова година ќе одам и на теретан. Јас не се плашам на мојата сакана да ја подара букет од црвени рози. Спортот се наоѓа во нашата крв! Војно спортист се наоѓа во нашите гени! Нека Александровите гени ги победат сите спортисти од светот! Ние сме неколку другари и се нарекуваме себе си Dream Team. Високи сме над 1,85 м и со тоа сме вистински представници на машкиот пол. Од кога ќе се изнеграме кошарка, одиме во шема по дискотеки, таму ни се лепат многу женски. Од кога сум директор на јавното предпријатие улици и патишта, многу женски ми се представуваат како чесни и се идеализираат себе си. Тоа кај мене не поминува. Жената што може да го освои моето срце треба да биде високо образована, конзервативно воспитана и пред се да не е пушач. Спортувам јас, спортуваш ти, спортуваме ние! Нека се изродат спортистите на сонцето! Сите заедно да се обединиме и да ставиме крај на увезените, да не дозволуваме плугинци да ги полнат нашите голови и да постигнуваат поени место нас, наместо ние да погодуваме за нашата земја. Веќе 10 месеци сум директор на Агенцијата за спорт и млади. Имам 25 години, многу ми ме критикуваат заради мојата возраст, но јас ја сметам за предност, зашто јас најдобро ги разбирам младите. Два пати неделно играм футбол, джогирам, бордам, а понекога знам да отидам и во теретани. Не патам од комплексот сите да ме познаваат и сум експерт во изборот на долна обрека. Најчесто таква и подарува. Мојот љубовен рецепт се јуфки со школки и сос од дома. Не вискай! Грзал ке ти го пресечам, не викай! Дај ми ги парите! Дај ми го кесето! Дај ми се од обратата ке се стромам! Дај ми го кесето! Дај ми ги парите! Оти ке ти ги испрашам рацете и нозек! Влези натре! Давај се што имаш вредно! Пари, злато, накид! Давај ке дубијам на лице место! Ти немаш пари, знам дека имаш пари. Знам дека ги криеш некаде во садот. Кажи, кај се парите! Пушти го кесето! Сакаш да ти кажам прст по прст? Пушти го кесето со пари! Вади ги парите! Не ме терај да полудам! Секако ке ги земам! Слушай, кучко! Мислиш полно се ке се скриеш, а? Вади се што имаш вредно, оти ке ти испечам на парчиња! Те молам, дай ми ги пари. Те молам, немој да ме тераш да направам некаква глупост. Мислиш дека мене ми е лесно? Ме те патка и што ке стига, го борчам на сите лицари во градот. Те молам, дай ми ги парите! И одиш по разни приватни болници да се полниш со силикон, а јас немам здравствени картони да се прегледам. Дай ми го кесето за пари! Слушай, сам сум, немам што да изгубам. Жената ме остави, немам работа, немам пари да си ги платам сметките. Слушай, ме боли кура, кодам затвор, ке дубијам. Една недела децата ми се на чај и попек. Најмалиот е на болница, му ја отворија главата, му извадија тумор колку портот од третпат му ја отвора. Те молам, те молам, не знам повеќе што да направам, ме разбираш? Слушай, ти реко убаво да ми ги дадеш. Не требаше долте да стигнеме. Те молам, дай ми ги парите. Застани с места! На колена! Стави главата на столот! Не ме гледај, не ми плачи, не сакам да ме гледаш! Држи се со рацете за ногарките! Ќе бидам нежен! Нежен ќе бидам! Дай ми ги парите! Не разбираш кој ги јадам! Вади ги парите, ми треба! Немој да ме прашуваш што ти не те интересира! Те боли, пишка да те боли! Јас како живеам, како јас си го живеам по страниот живот, не можеш ни да си замислиш. Види се ти како живееш, кучко. Мамата да ти ева, дај ме парите! Те боли пичка да оди има деца кои нема што да јадат. Те боли оди некој нема работа. Нема да те ева, престани да виташ, дај парите! Нарти, душо! Уште гадаш! Прво нападете ги дисперсираните сили на непријателот, а потоа неговите концентрирани сили! Прво завземете ги малите и
prostраните селски атари, а потоа и големите градови. Никогаш не влекувајте во битка неспремни. Никогаш не борете се во битка ако се двумите дека ќе победите. Дадете се од себе во дадените услови да осигурате и обезмените победата. Целосно искористете го нашиот стил на војување. Охрабрувајте се за време на битка. Не плашете се од жртви, не плашете се од замор и од битка на која не ѝ се гледа крајот. Стремете се да го спришете непријателот кога е на потек. Да дополувате ги нашите сили од заклетото како оружје на зарубениот непријател. Нашите најголеми сили на човечки ресурси и материјална база се наоѓаат на бојното поле. Ostanije to započe.
сообщено како прошетка против сообраќајните правила во текот на работното време. Улицата им припаѓа на пешаците.
Sama su. Imam vetar. Treba da ja platim strujata. Strujata će mi ja isključat. Begaj, ne davam. Ne možem da ti ih dadam. Ovo je sve što imam. Zemam socijalna pomoć samo 1000 denari. 1000 denari za smetki, hrana, lekovi. Ne, ne, ne. Ne možem da ti ih dadam. Begaj! Begaj, trkni se, odiramo ti nešto. Ne smijem. Ako ti ih dadam, kako ke se vratam doma? Kako ke zastanam pred nego? Ne smijem. Hej, dvaj ti sobra. Trudna sam, mi treba za na ginekolog. Ova dete moram da go zadržam. 3 deca dadam od doma. Im kažem neka ke se vratam i ti izlažam. Nemoj, nemoj da me odiraš. Nemam. Nemam pari za davanje. Majka mi je bolna. Treba da kupam lekovi. Treba da se operira. Treba da mu dadam na lekaru 2000 evra. Nemam pari za tebe. Begaj, begaj, ne davam. Ne slušaj me ti mene, ja ste čuste razbrav. Znaš kako zarabotimo? Čistam po kukita. Misliš da je lesno da se čisti po kukite? Celo vreme navreduvana, tretirana kako životno, kako kuće! Čekaj, čekaj, te molam. Čekaj, ti se dogovorim, te molam, ti si dobar, Neli? Provi mi što sakaš. Veke sum naviknata. Sekoj den daj mi pari rad za rakija, daj mi pari za pijenje. Te molam, razberi me. Nemoj, nemoj poglada. Pred mesec daj nam izvadja tumor gorem kao kut lakava. Te molam, nemoj! Hajde, dobro me navrita. Dada nekoj pari, ja skiti mi dadam tebe. Nemoj da me udiraš po stomaku. Nemam. Nemam pari za davanje. Nemam. Treba da go platam kreditom. Ja platim za grobot na tatko mi. Begaj, parite se moji. Ja si za rabuti. Begaj, ne davam. Ako ti ki dadam, kada ke živam, kuće da mi je pod hipoteka. Te molam, nemoj. Me boli! Thank you.
Но пред неколку години не слуша вести. Ми беа глупави, досадни, неразбирливи. Мојот свет беше различен од светот во вестите. Фрижидерот беше полн, домот топол, желбите исполнети. Кога другите деца одеа или не одеа на одмор, јас одев и на летување и на зимување. Го студирав факултетот со ништа да се вработи во државна институција. Минатата година работев на попис на населението на Република Македонија. Постојат три улици во овој град, каде јас на луѓето им легував дома. Им ги броев собите. Ги прашував што учеле, каде завршиле, колку заработуваат, како преживуваат. Фрижидерите им се празни. Домовите ладни. Немаат пари да го поминат месеците. Тажно е, што се повеќе мои пријатели ја напуштаат оваа земја. Јас ја сакам, но кога би имала можност, си ги земам мајка ми, брат ми, дечко ми и ги си заминам од тука. Не можам повеќе да ја жалам оваа земја. Ова е земја на пички, полтрони и газолижачи. Земја во која луѓето, значи без критична маса, во која луѓето се плашат да го изразат својот став или воопшто го немаат. Земја на корумпирани медиуми, на која луѓето секојдневно молат за својот живот. Земја каде младите интелектуалци не може да го изразат своето мислење да не бидат осудени за тоа. Земја во која младите интелектуалци ги изгубиле своите соништа. Земја каде кучињата се убиваат на улица. Земја каде луѓето се делат на оние со лавче и на оние со петокрака на челото. Земја на мртов театар. Ја сакам мојата Македонија. Заради мирисот во периодот од Ајварот. Ја сакам заради посебното чувство што ми го дава секогаш кога ќе се качам на ѓавот и ќе го погледнам през Панското езеро. Тогаш помислувам на прекрасните лета поминати во Осамати. Ја сакам заради незината традиција, заради славите, песните. Ја сакам заради топлите луѓе кои што живеат во неа. Ја сакам затоа што тоа е земјата која бранеле моите предци. Тука се моите родители, моите пријатели и мојата љубов. Кажете ми, дали Македонија функционира како мултиетничко општество? Дали албанците со нивното однесување водат кон бинационална Република Македонија? Ајде, сакам да го знам вашето мислење за албанците. Одбивам да ви одговорам. А што мислите за наездата од 350.000 албанци во Република Македонија и дали верувате дека нивната бројка од 25% е реална? Мислам дека тоа е малку повисока политика од нас и нема што јас или вие да имаме мислење. А што мислите за нивниот наталитет дека е поголем 10 пати од нашиот, а? Да имам пари би раѓала 10 пати. А дали територијата на северозападна Македонија е се уште подвладение на Република Македонија? Да, мајка ми е петовчарка и јас тврдам дека е се уште подвладение на Република Македонија. А ти тоа... знаеш да сеќаш ли спетово? Не воопшто. А тоа што се градат 80 џамии наспроти само две македонски цркви? Јас сум атеист. За мен и црквите и џамиите имаат само уметничка вредност. Значи ти сакаш да кажеш дека тебе не ти е грижа, дека некои си албанци таму горе се молат на кој Бог за нив Ала, а? Бог е еден. Семенува името. А дали можете да поставите македонско знаме во центарот на Зајас? И тогаш тие албанците таму некаде горе не плаќаат даноци кон нашата држава, од истата држава што бараат права. И ти не можеш да први да ги платиш сметките. Чекајте, чекајте, не знаеме дали тоа е вистина. Тоа може да се измислите на националисти како те. Кажете ми, дали албанците ја доживуваат Република Македонија како собствена држава или пак имаат план за голема Албанија? Добро, ако ме плашите овде приказни. Како? Чека да ме прашам. Дали вие двете сте имале дечко албанец? Не, не. Уствари да. И знаете што? Многу побоја осебата од вас двајца. Уште еден факт. Насечените им е многу почисто од вашиот, а дури и на Исус Христос му бил сечен. Чекај, дека мојот кур е по-крат од колку на албанците, така тоа сакам да кажам. Да, да. А дали бисте се омажиле за албанец? Јас да. Па и јас да. И нема да ви пречи тоа дека ќе станете машини за раѓање, дека ќе носите фереќе од озгора до долу? Јас нема да се мажам во некое село, во некоја рурална средина. Да, а вашот тико ќе замине на печалба во Швајцарија, брат му ќе дојди да те тупи, а оди ти ќе мора на раѓање деца. Чекај, чекај, значи ќе се мажам за интелектуалец албанец, има и такви, не знам дали си слушнал. Не, не. А всушност ето еден добар и чесен албанец нема да се ожени за битолска глумица, сите добро знаење какви сме. Добро, албанец интелектуалец.
ритуалец, што си го приши газо со прстите и после си го мака во карачка со вода. Ако баш мора да знаеш, и јас кога одам во тоалет, после тоа се обмивам. Добро, никога ќе одиш на битпазар во Скопје во некоја сладкапица кој ќе видиш на кој ќе порача сладко, другиот ден ќе ти скини стомакот и ќе набациш некоја фекална бактерија. И да ви кажам, таа позната што ја спомнуваат албанската што ја продаваат. Знаете како ја прат цапат со назете вака до тука за случајни корумки имат морозите патено. Не ми ја објаснувај. Пиете вие двете буза, а? Не пиеме. Ами што правиме муабет? Чекај, чекај. Што е ова? Што е? Разговор. Ти кажи се од Бенакара да разговараме со ова заради тоа сега правиме муабет за овакви работи. Како не, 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 глупи се. Дојде оне шурбан и како му свири така игра, бе? Така игра. Аве што требаше му парет да дојде за вие двајцата да почите да мислите, бе? И како не ти е срамно да се засрамиш? Што е? Ти свеста си дека пред 2-3 недели нас Република Унгарија не призна под официјалното уставно име. Знаеш зашто не призна? Зашто не призна? Сега ти кажам, ова никогаш не е била Австро-Угарска власт, сака да ми ја зема територијата, затоа не призна. Грешите сите, Урбан не е Угарец, тоа е Србин четник што се шајкача. Абе Урбан е Маџар во Србија, малцинство. Не, тоа е лојален граѓанин на Република Србија и станува на химната Боже правде. Е, точно, јас го слушнав и станува на маџарската химна. Во Србија станува на едната, во Унгарија на другата, ама анте петто комо наш. Амдара Шурбан е маџар. Прави театар на маџарски во Србија и зема пари за тоа, не знам кој му дава. И знаеш што? Заштитени си како бели мечки тие се заштитени. Па што ми го прав муавет, но тоа се истин со албанците. Само чапат од фондоите европски пари, тук ми прат некој арт перформанси. Шо ви е власт? Андра Шурбан е србин и тоа велико србин. За време на голема Србија, Југославија, тој објави уметнички концепт за растурање на Југославија. Исти се како словенците. Знаете зашто се исти како словенците, оти се војводјанци. Моли те оди предаме историја, не не достатне. Кој ме војводјанец? Знаеш ми вече мене? Дека дедово е германец. Тој е фашист. Чист фашист. Затоа шири западњачки идеи. Сака да направи нова Хабсбуршка монархија и да не потопи сите. Знаете што вие двете немате појмо. Што е ти? Што е ти Марио е ти на најмеше што сте сите? Сур. Хајде ве сите, знајме таму во Марио во турците како ги работеа бабите. Ама вие не сте свестни што ви објаснувам, море вие не сте свестни дека вие имаме најсериозна етногенеза во Тоста. Што вие ве вас вие ти ги спомнуваш тие автонгаците, тие ве да дојде кајде да се задржа. Кузде колку ти имае средено досега вие исто не знаете што зборате да ви кажам искрено. Знаеш ти како е освоената Будин? Значи мојде таму тие турците му се назему рекој дај малце да разгледаме многу вие преуго направено, да влеземе внатре да ги разгледаме територијата и му остане цела моја заседоја. Ти ви одат, знаеш кој е најголем проблем у ствари со турците денес? Германците, не може да ми објаснувате тие работи, јас знам самиот кој бе во Хамбург пред неколку години. Сам имам во Хамбург пред 2-3 години туја да ви кажам право и се шетам из улиците дамо се викам дај да влезам у некој од тие елитните ресторани што се, да си порачам од тие како се вика специјалитети нивни што се, не ми текува како ги вика таму Шварцвал Тартер или Картофил Пуфа, си влегам што да одиш ме луѓе по тие улиците телото населено турци по сите краишта, отворени Гюнер, Донер, Сарнаш, Искебат, Напланје, рамам туги како Адана да си, стварно предводолка на лојо и да корни, да смрди, да си дестрани, ако да влезиш натре, која е Германија, житни очи, јас да ви кажам искрено, живи се најмило, изборам да Ангела Меркел да е паметна, да ги земи сите да ги качи на пролој на Мјурина, што знака на ги накачи, и да ги врати таму службу, најде марш, нека се враќа тоа на Долија, ми се трепни одека. Неке ли да прат муавет на германски, ми не кучеле јазико, така ли на турски? Кома да си зборате на турски? Една работа да ви кажам, од турчин страна сам Адам Кајна шо работи го поштувам, друго ништо не ќе ме слушам пред мен. Да ви кажам втора работа, да се фатат Јесо Саркози и двајцата, да взема да не нашамара пред. Вижите да не ги вратат с места, ние ќе му правиме таму кучку ружи, не знам какви работи, ќе му се шетаме по Германија, луѓе морат на него кој имат на Германија градено со потој, симат смрдено од потој градено. Ќе граделе џами на Свет Хамбург, се уште мамзи ќе познакат градот Хамбург, да го крстат Хамбурда. Мисла ова, мисла она кој ќе го крстат Хамбурда. Прави на тие џамите од оскоро некои светил тип, кој знае какви, ќе си правиле по нивни обичаи барен, байрам, курва, нема шанси. Луѓе да ви кажам една работа, бе. Германија, тоа е држава. Жената со исечени вени.
zatvor. Prva mališta požara. Od kogurom časovnik, od odvojte gradi, što piše moje srce. Izlego vam na ulica. Oblečena u moja krv. Za kraj, zelen, puša, jesiri, Hans, trča
ви като лицо, другари вака гледат се чудат. Аз стоям, уживам, како натезга кај бугарите. А стана нека господи, како не ме не ги интересира. А на вака зркнача. Стојам јас, другари вака, вика, what's that? Кесата со износените гакички. Англиска кралица. Бели ракавици. Свечено отварање на кесата. Се вади првото рало гакички. Ги гледам, ги дава на другиот. Второто, третото, четвртото луѓе. Како права модна ревија на Маседонијан секрет. И нашите износени гаки на пролет мирисаат. Како секрет, а без секретот наш има код специјален. Специјален, кој ендемски вид сме. Како га си ендемски вид, како? На граница вола стакла. Меѓу зона, немаш би медемски вид. Седиш како како. А, и сите соса, кружат, кружат. Те гледат, а ти се уживаш, се уживаш. Си седиш и те потете, ние сме посебни. Каранто! Јас и мажот ми директорот на една специјална добротворна забава, не знам тоа точно што беше, и јас ќе одам вака лежерно облечена. Ти, од утре, на специјален, интензивен, бесплатен курс! Таму те учат што треба да носиш во која пригода, а како треба да чекаш ред во банка, на доктор, а дали треба да се смееш, дали да не се смееш, дали треба да плачеш, дали да не плачеш, каде треба да го изразуваш, каде не треба да го изразуваш твоето мислење. И така е, додека си учам странски манири, ни стекува визата и си се враќаме назад. 52 сати на аеродром! Ресторан ексклузивен, се се врти! Храната како летачка чинија. Натре, некакви шпагети, со, ракчиња, шкалкичиња, откапотчиња, зигничиња, коралчиња, не знам што уште. Седум билишка ведната страна. Тука да страна три лајци, вака како со дупка. Тука едно чекан, че едно шило. Стојам вака гледам, ги гледам другите, бе како коричен еден со друг, никаков мобе. Ников сега ке јадам. Штрасото чекан, че тока горичен ета бе. Трчам јас, кажам, hello, my name is Maya. This is mine. Се враќам на местото, трча луѓе ке рафт. Мадам, ако сакате да се храните во нашиот ресторан, ке мора да научите како да јадете. Сакам! Сакам! Јас ми викам и земи една шкука, но доне затворените земја една шкука, земи руши лото и почни да вртиш. И дупам јас, дупам, кога рече лета и та шкука, дојде на масата на господја во преубава вака прозирна била кошила, шла шкулката во црно вино, било ми е направо жената. Да, вели, и јас ке те научам. Од едната страна мамата со чеканче, од другата таја дупи со тоа шилото луѓе. Цел ресторан во мене гледаше. Сите знаја дека Маја глумицата јади тоа. Данска! Граница! 30 сати во автобус. Пасошка контрола. Сите со европски пасоши. Само ја. Мадам, come with me. Where are you come from? Македонија. Where is that country? In Африка? Не, Македонија. Јужно од Србија, северно од Грција, Варварска Македонија, Горна Македонија, Вија Игнација, Трствија, Скопје, Ориент Експрес, Балкан! Балкан! Леле, кога дојдува пет типчи, облечени, во комбинезони, во гумени ракавици, со маски, сад време околу мене не разпрашуваат. Кичи, свински, шапки, ликавта, крави лудила, вариола вера, хапене, имаме! Имаме! Се си имаме! Мадам, не молам, поменете ми за оваа течна. Јас, како помогна писата, шла! Еден со пумпа, она како обашталиците ше да се мачо. Мене, папа, како во спа, ембриотицена. Овие во автобусот! Вака ги опокори очите, ке пукне од љубомора. Влегувам јас во автобусот и сите тие вака ми отварам. Јас, последно седиште, сама, како англиска кралица. Цури! Пет до 12, авионот слетува, пасошка контрола.
kontrola, nema pečat. Od kada dojdete, vedno? Od Makedonija. Nema pečat, od kada dojdete? Od Bitola do Solun, s autobus, od Solun do Turi, letame s avion. Nema pečat, vo pasoš, od kada dojdete? Od kada dojdete? Od kada dojdete? Od sekome sme tuka. Най-талентираната, най-надежната, най-добрата пеачка от сите глумици во Битолскиот театар. И уште многу най-най-най, тоа се ваши зборови, драга моја публика. Зборови кои јас секојдневно ги примам на моите два фейсбук профили, на мојата фан-пејдж. Зборови кои се моја енергетско гориво. Зборови кои се моја љубов, која што јас ја точам на штиците што живот значат. Пуши! Моите колешки се љубоморни на мене, има и на што да видат, како што можете да видите, јас не им се лутам, им простувам. Сите добро знаеме дека со моите 28 години, јас сум се уште невина. И та невиност ти чувам на висина... Пуши, дай стари осветло, дай стари осветло. Шо рече невина? Ти ставаш и кажеш дека си невина. И јас не сум... Дома не ти е срам да ги лажиш луѓето овде? Не ги лажам луѓето овде. Кажи како си дојде на овде? Како сум дојде на овде? Откур накур во Министерство за култура, како си дојде на театар? Прво, јас со многу животот немам лезено во Министерство за култура. Ако баш сакаш да знаеш, имам лезено во... и работено во Министерство за транспорт и врски. Да си здраве и живо, Министерство за транспорт и врски. И таму од коде поминаја сите, дека кур тука те донесе. Кој е твојот проблем, бе? Нема проблем, само немој да лажиш, дека си невина, најдобра, најпаметна. Многу од писмата со љубов, најродска и таква интересна содржина, бе од мојот колега Иван Јевчич, кој се ужасно многу сакаше да ме еби, ама пошто не успе, за ќе... Доста, доста, уште на факултетите знаевме. Од чистачот до декано, овде кој дојде од портирот до вратата на директор. Сашо Агненовски ти има дупено, бе. Кажи. До момента! Чува теклава да играш пак, но си имаш досаден од цело време на курдата и шеста шо ти е. Знаеш колку курби леко е после тебе? Знаме, ќе се даме најмногу те бабаши. Но мено ми бабаши, дека и мено ме бабаши, што спораш кој ти футболски. Шо, ај, застан ми толка си го пичка да како те каска направена. Кој аз мука, знаеш колку ми стопа, кај че да сам дим. Маја, по понедел ми ке не вина, оти во недел оди на пластична хирургија да си го соши е пичеко. На ваджајна да чуми нејша. И попусти ма ми бира за тоа. Ей, се осколпје, сега да се руши. И само Маја, уно да го пуши. Драги гледачи, јас сум најбавата од сите млади глумици во овој театар. Најубаво пејам и највисоки ми се носете. Голем курдек имаш, голем газ, јас да ти кажам. Големо пичко, нека си толка. Шајам да ти кажа! Шајам да ти кажа! Но само јајде од 20 представи во 20 со цицките пичка! Сака, ме се среквам нудиста! Шао ти си ми вадиш толка? Кој? Драги гледачи, дали ова не се цицките? Не бе, овие пајам! Шајам да ти кажа! Дали ова не се цицките?
Ако не ви е срам, двете преку пички и дицицки да дойде ли сте тука да ви имаме. Беше ти и слушам. Чуе, бе! Ме гърни от курва, те я дам! Не, шо да ви го не си? Мене е грб, само не е функционален, бе, Луге, не му стан. Е, да видиш се едни малки. Докурно на чичко ти ни е ма майката. Кой чичко? Чека, не ти студат, како си дойде додека и гърни? На конкурс. На конкурс. Не, како притисок на конкурс. Сваме, бе, лази, видя, сега свито ти кура си дойде. Референт за странски инвестиции, шо е? Абе, какви странски инвестиции? Кой я купи цикорамата во театарот? Кой ги подплатя сите директори и сите режисери за ти да играш тоа филм? Шо бе, какво? Шо бе, глупо? Глупости ще живите? А, глупости, знаете како му вреќа? Фирма ли лепо ќе организира една елитна оргија? Ито свата оргија со најдобрите курви од градо, исто кокаин. 100% pure Colombian disco shit. 5000 евра за вечер, за дружење со Стрикот на Иван и на топите во градо. Хвала Богу што не одијава. Ме мало курви има тебе пари. Абе кажа, пристај, пристај, не знам оти не... Не мисли ја што... Како не да ја мисли? Не е мислина, ти е срам да кажа дека во стана со жена ти да си не знам оти праше. Има, е, има, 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 ти најде помилија да ме шутиш! Ти како си дојде на тука, бе? Како си дојде? Бе, како си? Ти си тука од јајце клетка. Од јајце клетка! Баба ти, дедо ти, другата баба, татко ти, стрико ти, сите тука! Сите, сите, дедо и тапијата од театарот, кога таа старо за подпис не иде ја има! Чекајте, чекајте! Значи, јас бев меѓу 22 студенти најдобри на Република Македонија. Јас сум најпрофесионално се однесувам во театарот. Најпрофесионално се однесувам во театарот, да му покажам како треба се изгледа цицки, тоа ти никој не ќе се сплеши. Значи, мислам, немам што да кажам, вие сами пресудете. Ио една работа, отие театаро на Чоревци. Шо е, ти се ла вече, не? Ми овде театар, татко ми гадам и дурбраја твојде со рау и со лопа да копаја во Белче. Ја знае тогаш, тогаш знае кој не примаја 8-те млади луѓе во овај театар, дека требаше да не примат само децата на глумците. Објасни тука пред сите зошто татко ти 15 пати по телефон. Не ме тргаш да ја отвори и кажи се. Чоревка, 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 секога си најгласно ми кажи сите да те слушниме. Шо да слушните ме? Ајде да ме шуви напред театар за да имам ја курвите кога се стопните на зима. Ама ајде театар, како дома си го напред, ви ми обрате на љубата тебе, ќе ја дадам јас на 40 години оте ќе се качувам на трени спрат. Не ти е шо? Вешо ми е, шо е најголемиот проблем на овој театар, Валентина? Најголемиот проблем е се ланките како тега што ни го држите на репертуарот во другите градови. Тоа е најголемиот проблем. Дој денки! Дој денки! Ни поубај од нас, па, ни поталентирани од нас, а богати ниту добро се ебат како нас. Не може така за колешката Валентинокита, не е Валентината, е сумета, Валентина. Во споредба с ова се чувствувам како светица. Ајде ти, светице, кажи ни како си ти дојде на мотеата. Благодарение на мојот собствен труд, без ничија помош и со мојот талент. А доказ на тоа е дека јас на ниво на Република Југославија, јас имав Тито Фон. Ова сушта која... Шо ти спорате глупости, шо треба ми да предложам во шапијаде шести, да го играме, тие не се ставам за
вас. Знам шо ви пречи вас. Вас ми сметате като ни Никола ми е името, то ви пречи вас. Шо опета ми не случайно, не е така? Ще ви кажам една работа, бе, горд сум, шо живеам вова земја, ќе умрам за неја. А ти се посерам, јоземјам, ако се посерам, како не си заминам? Па што да си заминиш, бе? Да си го праше што и четникот и далматинец од дома, зашто тоа ради? Запиша на факултет и после втора, трета година го носеше во грчката амбасада, уште актуелна беше, визи се издаваја, какви журки се прави, кога се облечеше гол, ќе му кажа жена од чарчев, че съм како Аристотел, лака. И тој ги слушаше крцелите и му кажа, малака, фузаки, масни, кицачи, ки, ги, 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 Маши глупости, бе! А бе, консумите уште на секоја представа на осмирице наредени шу! А бе, доктор, он је најмешо која страна пристигаш, бе! Еден ден директорите те носат во Скопје да читаш вака со копијето напред патриотска поезија, а други ден во со... Чекај, полека, полека, не е во ред со прст да покажуваш на луѓето, може некој неки да си призне. Има демократски начин, ќе ги прашаме фино лепо. Па кој што се почитувана публика има меѓу вас некој кој што мојот драг сват Огнен Дранковски го дупел? Или некој да му го дудло? Дали ова публика да дојде на за тоа да ве слушате? Духове, гуда!
за гработ. Имаме, има! Не, не, три има! Има, че ќе да се во Скопје да ги напомени. Ало и нам директ од Капоша. Абе, те пуштија на планината да те отепа, ако не те отепа е тука, те пуштија во театаро назад. А, едно место во парламентот не може да му најдат тука ни го донесе. Слушай, не, не, ако ме убија, ќе те немаше тебе, ни тебе, ни тебе, ни тебе, ни тебе! Шо се трешиш, бе? Шизо, шо се трешиш? Секој ден се плашам за свој живот. 20 луѓе имаш от тепа, но пишеше во вестници. Точно, 20! Жрчи на душено! Але кажи му и течиња имаш. Кажи му и течиња! Кажи му ти имаш треба, што само да пукаш! И да пукаш, нема на ти гинам! Дай, убили се, дай, убили се! Абе не си ти ни за театар, ни за планина не си, ни за парламентот. Ја ото супер. Право да ми ти са кето пушка! Гледа бе! Си ми да не! Доста бе, какво пукање, какви рани, какви глупости! Имаше комши албанци 2001 пред конфликтот нешто ги накозаш и ми ја запалија куќата и доби заслуги на рани. Воен профитер си ти! Ти си воен профитер, ете то си ти! Воен профитер! Имаше тога што Соня! Кажи ме, Соня! Не кажи, Соня! Па кажи, Соня, кажи се, како ти се знаеш, антиката на Народен театар битола, кажи! На женското битолско глумиште! Недопирливата! Еден куп директори без смена, а на Соня сите главни улоги ги одигра. Сите награди ги зеде. Знаеш, Соня, што не ми е јасно да работам, кажам, искрено ти го кажам ова. Чи влади паднаја, министри паднаја, директори паднаја, значи председатели паднаја, дури 13-ка на лото падна, само ти мори, Соња, тука ступ, директ оста работа. Но, не ми е јасно како, како успеваш ти работи, а? Пуша. Пуша. 30 години пуша. Го испушив на 5-6 председатели, 4-5 директори. Е, сега ритна стандарно, сега шмрка на бело. Со вино, пајцата со вино, Петер Муркијано се ове. Шмркајте таму, но аз со мрајката православиш. И текнувате таа верата на нашиот биш председник дека имал женска глумица од Скопје? Не, еве, битолчанка беше. Знаете шо, ме боли мене и за русите, и за Тино, и за председникот. Знаете шо ме боли мене? Кога дојдовме младите, аудиците го организираше, па не ли не ни беше местото овде. Јас морам да фаќам председатели за да дојдам на оваа сцена. Ти треба да си овде? Треба да сум овде. Зошто? Затоа што ја сакам сцената, бе. Затоа што сакам да играм представничко како тебе. Остај, ајде, остај. Та на 50 години ќе играт џупињата, ние на 30 дома по цела година ќе седи. Доста! Доста само тебе те слушам! Не само твој театарот! И негов, и негов, и негов, и мое! Овде сум! Да го споделам! Со тебе, со тебе, со тебе, со тебе, Сони! Ова е мојот театар, мојот живот, нашиот живот! А јас сум овде оти мислам дека ова место е недојдија и дека луѓето повеќе се занимаваат со своите животи отколку со натуите! А јас сум овде дојден за да му се дам на театар, па му се дадов дека ми искористи веќе еднаш, ама пари нека ми дај, пари! Мале, кога ќе излезам гори сцената, урла публика! Најакшу, нема појак од мене! А, нема појак! Сонја, бившиот директор, ко сакаше да избрка од работа, му пушти пајца од патките, ко те па е таму во концентрација. И дека Николче ко не накодоши дека се пуши марихуана горе, сите гримиори ми ги проверија, само на Сонја не ја проверија. Што ви е ме пишу? Никола, ви ми се најдобре? Како дите граме кодош еден да пропеш дека марихуана се пуша во... Имате шкура, ко се пеја марихуана. Моја чуќа во театар марихуана, како така? Лина Валентина, дали ме шиви се на нјо... Ама што ме разбраја, ние дека учеше со мене, дека ми беше тиме ми е страх! Да умрам, шиви се на нјо... Борче беше! Борче беше! Шиви се на нјо! Да умрам, брат, шиви се на нјо, ти кажам, борче беше! Шиви по морал, да? Шиви се на нјо, тој бори, кој беше! Сега ми е јасно. Сега ми е јасно се. Шо ти е јасно? Сега ми е јасно, тебе ти е патенту. Дипломата фалсификувана. Державата ти има платено за да дојдиш овде да не, да не шпионираш. Но и пасош има кура, ти за нова. Јас едно ќе ви кажа. Вас ви е бедна фантазијата да си представите јас кај завршив. Јас завршив на најјакиот универзитет на Балкана. Немој, немој! Со 9,70 просек. Бев стипендист тука, на нашето министерство, и од таму земав исто стипендија. Опа! Работе во најјакиот театар. Знаеш како земаше стипендија и од нашето и од нивното министерство? Како земав? Зоркана е на таа врата, на кученат и на другата. Татко ми беше прв што влезе дипломиран. Абе, доста те со татковците! Татко, бе, бе, фамилијарен бизнес. Не, едно нешто ќе ви кажам. Ова сега 50% што треба да се бркат од глумците, јас ако сум, еден е услов. 100 склека мажите, 50 жени. Не, вака, се прво сакам да ми направиш ти 10 драмски текста, те молам. 10 драмски текста? Да.
Януари, хъшо, железния светилник, за вас е не във витен бър, луда према и твоята майка също. Здорово, ти за специален, като ще там или за глумец? Па брат, тук е си глумец, ти мора и специален с нас. Шо, ако ти речи режисеру, сега правиме сцена със специалци и трябва дори течи сцената с този клека да направиш. Ке направиш? Не. Ти вършиш? Може. Айде. Да. Да. Вълче Яков си да се запозна. За Хамлет не виждам. Абе супер е това, ама аз на 29 имам тука премиера му битола. Ама не 5000, 5500, не да се джаве, не, аз готово си имам нафатено. Не можам, не, не можам да я заебам работата, не. Не, и от първи готово ми рекла, пак ще имам на работа. Да, извиня ти, чао. Господе, може. Ало? Да. Се ви кажах, не можам пред 15 минути да правя проблемът, не. Не можам да пробва съм сега в момента, на сцена съм. Абе, са ви кажа, не имайте истите работи, како в Гамлет, не можам да дойдам и тръгна за Креме Санта Барбара, но ги ми уръки патруля, но на шанс ви кажа да спя. Не, Офелия, играм тук авангарда, не, шо, са какви шестилети, брат, евра, шо вие, шо се знам. Не, абсолютно са на Борче, чето там ке си играт играчки. Ти кажа, в край, не, тя не припай. Ljubav, žena, maš, životom. Ne sakam povijek da umiram, ne sakam povijek da ubivam. Kada strnuva moje to zapečateno telo, sakam da živjam o mojte veri,
ко сашта на моите коски, ова гритот на мојот черен, се спестува во моите комна. Некаде се парчосани тела, за јас да можам да си живеам во моите комна. Некаде се парчосани тела, за јас да можам да видам насамо со мојата крв. Моите мисли се рани во мојот мозок, мојот мозок е лузна. Сакам да сум машина, раце да фаќаш, нозе да одиш, без болка, без мисли.
бев мал, имаше една реченица што ме водеше ни животот, кога растев и сакам да ја споделам со вас. Подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Повторно ќе те сторам, девица мајко, за кралот да има крвава свадба. Мајчиниот скут не е еднонасочна улица. Ти ги врзувам сега рацете на грбот, зашто ми се гади од твојата преградка со твојот невестински шал. Сега ја растргнувам твојата венчаница. Сега мора да врескаш. Сега ги валкам парталите на твојата венчаница со земјата во која се претвори татко ми. Сони твоето лице, твојот стомак, твоите гром. Те земам сега, мајко моја, со неговата на татка ми невидливата трага. Го затувам твојот крик со моите усни. Го препознаваш ли плодот на твојата утроба? Оди сега курво на твојата венчавка, раширена под данското сонце кое свети на живите и на мртвите. Ке го затнам одводот со трупот, за палатата да може да се удави во кралските комна. Говори Електра, од срцето на темнината, од сонцето на мачењето, на метрополите на светот, во името на жртви. Го испрлам сето семе што сум го припила. Млекото на моите дојки го претварам во смртоносен отров. Го земам назад светот што сум го родила. Го задушувам светот што сум го родила меѓу моите бутиги. Го погребувам во мојот срам. Долу со среќата на подчинувањето. Да живее мразата, презирот, побуната. Да живее смртта.